Здраво живо поздрав од ресторан Куманово Аура Спа. Продолжуваме со серијал емисија за наш град. Денес имамо ново соговорник или соговорничко. Малку покасно за тоа, уобичаено на почеток на емисија да го поздравиме наши спонзори, наши подржувачи на емисију. Тоа е туристичка организација Златибор. Еве како што знаете, на Златибор падна прв снег. Фантастично место кој може да отиде да го посети, поготово сега пред Ново година. Многу туристи, многу богати содржина за сви кои сакаат да отидат на Златибор и верујте дека нема да зажалите ако одвоите неколку дана да отидете на овој прекрасну планина која помага и дава многу бенефити за здравје на луѓе. Втор наш подржувач на емисију е професор Милета Мануеловиќ, чуени негови препарати кои се изузетно ефикасни и корисни за здравје на луѓе. Еве ја може да споделувам информација, човек не сака да се снима. Пред неколку дена седе с еднога господина кој има 74 години. Он е дефинитивно и конечно излечен од тежак облик на цирозу на јетру. Значи стомак му е бија пун с воду и човек после неколку третмана кој е професора Милета Мануеловиќа више нема никакви проблеми, бие на скенер, снимае го е јетру и човек е де факто и де јуре комплетно излечен и сега почи еден нов живот. Овдека су два препарата, ја ќе ги покажу во прилику. Ово е чуени препарат на професора Милета Мануеловиќ, он се вика Non-Bak. Што прави овие чаеви? Значи, сви бактерии кои ги имате организам, ефикасно и с голем процент ги чисти бактерии. Не сам толку стручен на медицински, але овде што пишуе Ешерихија, Кандида, пневмонока и таму и други бактерии. Значи, еве га овој чувени препарат на професора Милета Мануеловиќа, кој дава фантастични резултати. Сега е доваѓа време на зиму, имунитет пада кај сите луѓе. Има уште еден препарат, он се вика Имуноплус. Дизага имунитет на највисоко ниво, бори се против вируси и бактерии и помага на некој начин да ваш имунитет биде отпорен на свите вирусни инфекции кои су стварно у голем број во овој период. И за крај, мои кумановци, земете пенкало лище да ви презентирам еден препарат, односно едну работа кој професор Милета Мануеловиќ ми го кажа пред неколку дена. Ово е стар рецепт 800 години. Он се состои од 4 компоненти и јас се ќе почнам да кажувам едно по едно што треба да се направи оваа комбинација која е изузетно и неверојатно ефикасна за повише болести, али ја ќе кажувам. Прво треба ви кило мед, по могуćност да биде багремов, ако нема багремов да барем преладуе повише багремов мед. Друго, треба ви 100 грама џумбиров прах. Трето, треба едно кесиче бибер, оние малецки. И четврто, треба ви 100 грама алева пиперка или алева паприка, али да биде што пољута. Све тоа се стави во еден суд, се измеша, тие 4 компоненти, и после 15 минута мешање може да продете да го применувате овој препарат. Значи, уште на пуда. Кило мед, 100 грама џумбиров прах, едно кесиче бибер и 100 грама алева пиперка. Што прави оваа комбинација? 20 пати го убрзува метаболизам, помага да одлично функционира, односно боле да иде крв од тело у мозак, за црева, за панкреас, за жуч. Домаќи лек не е скуп, но иде околу 900 денара, а свак може да го направи у домашни услови. Ете толку за овие убави работи за здравје на луѓе. Postoji mesto gde se tradicija čuva. Ovde svi mirisi, ukusi i slike podsjećaju na davna vremena iz priča naših roditelja. To je mesto na kome se budućnost stvara pred našim očima, ne prestaje da niče i da se menja. Mesto koje ide u korak sa vremenom,
dok priroda ostaje netaknuta, čuvajući one vrednosti koje ga čine posebnim. To je mesto gde telo i um postižu harmoniju, gde možete da se posvetite sebi i nađete unutrašnji mir. A svaki pedalj puta vodi do novih doživljaja i avantura. Ovde svako može da nađe svoj kutak, bez obzira da li je to urbana svakodnevica. Ili pogled na nepregledno zelenilo, šume, pašnjake i netaknutu prirodu koja zove na istraživanje. Ovo je mesto susreta generacija, gde se stare uspomene obnavljaju, a nove stvaraju. Na kojoj god da ste strani, uvek ćete biti na korak od onoga što vam treba. I još bliže onima koje volite, okupljeni u zajedničkim trenucima koji se pamte zauvek. Dobrodošli na mesto na kome se stvaraju nove uspomene. Dobrodošli na Zlatibor. Tradicija u srcu, budućnost u svakom koraku. А како што кажа, денес имаме нового соговорника или нову соговорничку у нашу емисiju. Денес гостуе Светлана Ивановска, како девојка е била Меленковска. Светлана, здраво живо. Како сте? Здраво, добро смо. Пошто пуно, јас сум туја родена у Куманово и пуно работи ги знам. Мислу, сеќам се и оште. Да. Сак што ga викав занатлијски дом. Тоа е било, куде сак овој кафич што го ставила, тоа е бија улаз. Сви дуќани су били унутра. И ова кои су кружиле. Добро. И су искачале. На плоштад бева свите овие занаичие, мислу ципеле, ово што продава бомбоне, тој су биле све дуќани. Позади нима, куде е сак што е стоковна, тамо е бија пазар. Па од тамо ga после преселише, ставише ga горе куде што е пазар, тој е била касарина. Иначе, еве да објаснимо на наши гледачи, ви сте имале повише селидбе у Куманово. Да. Живеале сте на едно место, па на друго, па на трето. Па живеше на Борис Прво, Кидрич. куде сте поштале, куде сте родени тачно? Тачно сам родена куде Соколану, пошто тамо су моментално седеле под кирију татком и мајка ми. Они су купиле куќу, а у тој куќу су имале кираџии. И не су могале едва да ги стерав, едва су улегнале да си седив, а ни на куќа. Значи, ви сте живеале над Соколану, да, Сокаче. Там у Сокаче под кирију. На Борис Кидриче, после се, туј сам раснала, имаше дворче, бунар, све ископано, али од уред нагоре, имаше и чешма. Али некој туја на раскрсницу од уред нагоре, кај ќе се појде, кажати тој карамбол, што беше, карши njega имаше чешма и сви од населбу зима смо воду. Значи, ви сте родени над Соколану, тој Сокаче. Колку време сте таму живеа? Многу малко, пошто ја не ни знам, јас сам била мала. Че 2 години, 3, толку. 2-3 години. 2 години, 3, пошто мајка ми после се породи, јас сам 52, а брат ми 55, njega ga роди у куќу ваму. Еве, у овој уводен дел не мисли да кажемо за вашиот татко, он е бие многу интересантен лик, да кажу. Еве, ја ќе покажу прво негову слику, да знае луѓе кој е. Да. Еве га ваш татко. Да, Миливоја. Мајка и овој сте ви. И брат ми. Он е татко ви бие пекар. Пекар. Али интересантно да кажемо дека бие учесник у други светски рат. Да. Еве го диплома света. Кажувај ли ми некад за уратка која е било така? Кажувај ми вика, идемо, мрзнемо, ноге лед и собуемо, вика, чарапе, паса снег, истрљамо ги да се загреем. Он е веројатно бие учесник и у борбе бие. Па, веројатно, пошто не, он е бие тега млад.
пошто он е 24-ту роден. Оно пишуеше 21-ту, ама изгорева се тие документи и после му пишава 24-ту годину дека е роден у февруар 20. А и тој не се знае, негде пишуе 10, негде пишуе 20. Знаеш, кога се изгубив документи, после се пишуе кој кад сака, како ги одговара. Сега, ваш татко бие пекар. Да. У тој време, он е бие еден од ретки пекари кои бие у Куманово. Он е бие века мајстор за негову работу. Добро. А куде му е бие дуќан, куде? Има е негов личен дуќан или? Не, так су имале газде и тие газде су мислу, он не работаја куде изгорен, куде Крстеми Сирков, таму негде у Сокаче имаше пекара и после они се удружива сви пекари и направише ga Житомел доле. На Житомел да се отвара и мене ме води, пошто беше поголемка. Водиване имаше тамо прво петокрака, фонтана од петокраку, па после ме носива горе куде татко ми, пошто е мајстор бија, качиваме горе, гледа жито куде иде надоле, па после иде тамо семеља, па низ тие цевке доле се има сваказани с тие големе лопате, месив га леп и од туе после иде си на ленту и сече парчиња, мерив га. Порано су га мериле. Измери го толку грамажа и ставив га и после си га машина тамо усука и имаше една лента, тамо ги ставив и како искачав леп печен. Па да, и у тој време и покасно многу години, наш леп очитувано биле еден од најбољи у Македонија, да кажа. Мисло Куманово, сак за сак, само за Куманово збору. Значи, ви сте имале привилегијата ваш татко да ви донесе увек убав леп, а... Не, он е дома месија. И дома да би направи домаќ. Он, тој нега, мислу, увек он сам месеше леп дома. И док беше жив, ја га чуваше, док беше жив, он си га меси обавезно, сам си га замеси леп. Значи, у тоа време се правило само бел леп или мало и други комбинации? Па, и мало е, пошто он е бија мајстор на бели пецива. Века мајстор на бели пецива и на леп. Он тој све едно идеше у друго и он ги беше како, да ви објаснам, како сменовоѓа, идеше од продавницу до продавницу и прашуваше куде колку се троши леп. Да, пример 10 или 50 леба или 20 и он отиде навечер, каже, и одма тој се, на пример, по дуќани се после по продавнице носеше леп. А он е ноќи све работае, а да не одмарае. Спае, мислам. Пошто пекара леп нема застој, не е имало, ни субота, ни недели, нон-стоп су работале. Да, тие најбољи мајстори су работале са баља рано. Он што ќе га направеше бурек, свака корка доваѓаше и печена и не мрсна, не толку мрсна. Да, и кифли су биле многу убави у Житомел. Многу убави. Бурек е, порано су, он не ни даваше да гледамо. Мислу, не сакаше да се мучимо ми да бидемо пекари. И ќе земе, ќе га замеси лепче. Тамо прво, само тој знам. И после га намачка со смас, па га размеси, па после со зејтин и растрза. Значи, ваш татко со неколку луѓе на некој начин отвориле су го пекару доле. Кои су заслужи за Житомел што ја отвори. Да. Сега ја не знам тачен податок каде пуште Житомел кој годину, али веројатно е било 60 години. Да, тој 60 и 61 или такое нешто, 60. И ја не може да се сетум, пошто сам била дете. И пакетче ми дадева од пекарот текат. Да. И на мене и на брата ми. Ево да кажемо некој збори за ваша мајка, на што е работала? Мајка ми е била домаќица. Дома е седела, дома е работала. На нас ние, мислу, пошто иде смо у школу, направи ни доручак и на татка ми исто, мислу, за свите е работала, дома е седела. После Соколано, значи тамо кои сте родени, после каде се преселувате, у кој дел на Куманово? После се одавам и на техничку школу Драгојло Диндич, тамо се одаде и тамо сам седела. Пошто бева, знаеш, пуно људи, 10-11 души бева у куќу, има смо слогу, све беше добро,
ali deca si rasев i više nema mesto kude da sedimo i mi s mužom se dogovorimo i kupimo plac gore na železničku stanicu, nad prugu gore. Tamo vaga, meri ги вагони. До вагу, Ali odmah kad se vratimo na te vaše
друг момент у живот. Еве ми да покажеме слики кога си било во основну школу. Да. Ово е веројатно кога си седела у Соколано и си ишла доле пешки. Не. Од Борис Кидрич. Од Турет, Фатимога Сокаче и одмате до Ево школа. пишува Да. од прво оделение на крај на учебна година, 59 година, учителка Радмила Станковиќ. Да. Ево, слика. А овој сам ја, мала тој. Дали знаеш да кажеш некоја друга овдека на слику? Само да... Имаше една Светлана, она работеше медицинска сестра наочно. Не може да се сето. Оваа изгледа дека беше Љубинка Тричковиќ или не Тричковиќ. Љубинка седеше сега каде што е барем Шабани школа, не, се тај пекара што е отворена, она туј седеше, братву беше Драге Фризер, имаше још еднога брата, сак не се сеќам, не можу, што вика, многу смо, ни живот, многу људи смо прошле, и мушките, те еден, кажати, Драге Грне, мисли, че се викаше, и он учеше с нас. Драге Грне, да, чуе се да ја. Седесва на Вардарску улицу, а се број не го знам, а важно на Вардарску улицу. Тоа е улица, ова кој иде Борис Кидрич, а ова кој иде Вардарска, од Стопанска банка, сак што е, до натамо иде, тој е Вардарска улица. А кажи некако збора за твој учителко Радмила Станковиќ, што го памтиш? Многу е била фина, свине деца многу разбирала и ни е помагала колку е могала. Мислу, давала ни е знање, све тој. И она у 91 годину се помина. Кој е лани ли беше полани ли, важно виде го на плакато, она е седела, карши школу, тај зграда нели го има, па тунелче. А у тој тунелче? У тој тунелче, она тамо седела, имаше керку, Емилија се викаше. А сега, што е, како е со девојче, не ги знам. Ово е веројатно ваш клас кој што слави или пред Нову годину? Нову годину тој славимо с ученици што дојдеве од земјотреса од Скопје. 63-ќу, да. Еве сам ја с петокрако. Еве, да. Тој сам ја. Тој малечка дека сам, ма тоа е. Важно, тоа е све било убаво. Ево исто, ово е пред школу. Исто, ово е од пето оделение, мисля, чините десанка, класа ни е била десанка, тој сам ја. Имаше една Вукица с мене, исто она седеше у Сокаче, куде овај професорка по француски, што беше куде школа. Имаше и оште некои деца, не може да ги памтам, многу бе. Што вика голем клас се бие и... Пошто го памтиш ти Светлана основна школа, ева станала ти у пријатно сеќање? Па да, јас си го и слике си пуштам по-добро. Тек порано иде смо, например, професор од училницу до училницу. Например, имамо историја, математику, тегов десанка. Овој славе смо исто Нову годину. За Нову годину, мислу, тако е пред. Или па Како за... сте го одбележувале Нову годину школа? Скромно е било? Скромно, многу скромно. Еве и сам видиш, по неко сокче, нека кифличка и толку. Да. А тој испод школа имаше една продавница што продава сва кифле, баничке, саке текстил. Тој стои, текстил е тој. Баш на ќоше тој куде Зафира сладкарница. А и Зафир... Тој повор имаше една плави јадран последно време. Не знам, а имаше и книжара тамо работеше тој на мајко ми брат Ѓоре, он е и ловџија. Има ги пуно, ја што викам, не можу, пошто ти можеш после куќу водиш, деца водиш, фамилију водиш, и позабравимо се, не можу да кажу ништо. Еве па за вашега татка, да кажемо, значи он е бие командант Да. омладинске радне бригаде за изграѓање омладинске пруге Шама-Царево. Да. Ово е 47 година, малко Исцепано, старо е. Али, еве, кој ентузијазам и бија, ја ги покушам некако да... Значи, тега се работало волонтерски, Да. На Така повик, нема... свак се одозваја. Сви млади су се одазивале, што су биле, ишле су, работале су. Да. А сега више и пари да ги даваш неќе да работи. Така е. Некој, не свите, али за некој. И таа пруга се, не знам колку години е градила, али Али пуно време е било. Пуно време е било и слога е бил. Многу голема слога имало. Многу работале су, Да. па ќе кажу, на волонтерску базу. Да. Порано, што су биле социјалци,
Они су работале. Ќе ги или ќе чисти, или ќе иде во некој ресторан да мие судови, било што, Така е. работале су. Овие затвореници што су, и они су ишле по фабрике да си заработив храну да може да купив. А сега више ништо не се работи. Кажи ми, куде си запишала ти средна школа? Средна школу не го запиша, затоа што зема, татко ми даде на занат, занати бева многу, плетачка. Добро. Ова е слика од Киро Петак, Да. после ќе го покажемо. Да, тега. Е, Тега занат, Овој занат е плетачка, плетач. на машину. Плеле смо, од Прешевецу до Ваѓале, плеле смо елеци, панталоне, дечиги комплетчиња, капе смо плеле, па некад и тие како калчиња, чарапе. Многу смо работале. Дали би тоа привлекувало или Да. татко ви мајка ви се кажале да иде занат? Татко ми кажа, вика, болje занат него школа. Такова беше модерно сек. Да. Мислу, веќином луѓе су ишле на занат. Иде и у школу, али вика, болje ти е ти да си идеш, вика, на занат. Викнава го плетачку. Била сам каде карши стару цркву, Светлана си тај викаше плетачка, али јас сам многу ми на фино знање дала, затоа што кад плетесмо тие леци со статлиечки. Една пуна, една празна, една пуна. Никој не е могај да ги плете, само ја. Доста рано си се, што вика комонаца, дала. Многу млада, па немаше 18 години, пошто... Беше ли на Татко бурно ми- дома, имаше и расправија, зашто си толку млада отишла? Не, татко ми кажа, вика, синко, бирала си ga сама, какъв ти е, такъв ти, ќе си ga чуваш. Враќање назад нема, тако Да. бява порано. И Тоа е било стар стар обичај, обичај, нема ви како отидеш, нема дома. Или Враќање. нема. Или ако куде татка ми не имало нејќу. Само не можу. Ако не можеш, кажи не можу, ќе те остави. А да кажеш нејќу, не су давале да кажеш нејќу. Да. Тако е било. А сега не. Сега и да сакав, неќев да работи. Неќу вика. Како, да кажа, како добар мајстор, веројатно, идете у Киро Петак. Да. У Киров е така, објасниви, бемо на обуку 7 месеца, па после тужимо ги, они не примава, земава паре за нас, а други примава, па после и нас не примава, 73 годину сам од тамо. 52 21 децембар. И затоа ја малку многу касно. Аха. А кога сте дошли Киро Петак 72 годину, колку радника имало тоа? 700. Чи голема компанија била? Да, го имаше фарбара, плетиона, трикотажа, кошулјара, доработка и овие мајстори што работив. Аха. Па тој 7-8 погона, мислу групе су имале, и кројачи, и имале су моделари, али забрави му га презиме. После они се менјава. Од овие стари комоноци дека сте работале у 3 смени, така? Да, не, у 3 смene, да, али кад се затвори фабрика, работимо прву, па после треќу, па другу, па прву. Тој кад беше пред да се затвори, забрави га тој директор исто многу беше фин с нас, jer заедно работаја на завршно, пошто ја работеше на завршно, етикете куцамо, пакуемо и он е с нас исто работаја. Нема вика плата, од чистачко до директора, све су биле исте плати, кад кажава дека се нема. И оно што е интересантно, изгубувале сте редовно плату, нормално тој К15, Да, вишак, да. увек, не само Киро Петак, него сви фабрики Сви су фабрики, биле, да. добро, да кажу, стоечки, Киров е така радници бија, су биле задоволни. Киров е така имаја добру финансију, затоа што он даде акции, за што беше за пут некој да се прави, од фабрику да дадева донацију. Добро. И тој беше фино, мислу, и радници многу смо се слагале, што вика, еве га сега некој жени сина, денес ќе га жени, после 2 дена, 3 идемо на честито. Ишле смо. Многу е било фино. С мене е работала онај Загана Черчила жена.
Слободан Черчил. Слободан, не на чејата Черчил, него на Слободан. Слободан. Еве, Па они седесва туе каде Вука Раджи школа. Ми ќе покажеме на слика од Киро Фетаков, дека су повише колешки. Па било би добро ако знаеш некој да кажеш овој прилику. Овој сам ја, ово е Рада, она ни беше контрола. Забрави ги, чек, не ги и почна и да не видам. Имаше ги, ова е контролорка била, ленташка, ова исто ленташка беше, на ленто работеше. Ама тој не знам зашто такој крводарители бемо и не сабраше и не сликаше у фабрику. Овој да не е Радмила Цветковиќ позади. Изгледа ми, да. Да, она беше професорка Да. по... Да. Па они дојдева тој како крводарители у фабрику, не сликава. Пошто ми тој доле има смо амбуланту, дава смо крв. И јас сам давала 5 пута, ма после почна операција една, операција друга и толку. Више не смеем. Еве сик ми кажава имам јако крв, треба да даду крв за да не ми е лошо. Ама они неќу да земе, вика не можемо да земемо, ти си стара више. Да. До 60 години вика зимамо, после 60 не. Колку време у Киро Фетак работасте? Од 73 до 76. До 96. До 96 и после После истерашене нас, Ничевски бидна овој, имаш смо акција паре неземено, 64.000 акции има смо, и те еден дојде, вика тие акции, тие пари ќе ви ги ставиме у акцију. Ама кад се продаде Киро Фетак, никој ништо не ни чума, не ни видемо и си останаше паре. да 94-то пошта Киро Фетак да пропада Да, по овој полог. да. Тој Па ќе ти кажа, отвори ga тега Миќо си отвори дуќан, овој фабрику си направи, и он га више нема. Жена му беше Надица, учител, Да. на учитела керка беше она. и пуно работе што се издешавале у Киро Фетак, за жал, Да. таа транзиција уништи. Многу луѓе помрева кад се почнава Да, да се да. затвара. Чик се затвори, Киро Фетак се затвори. Кожара, Кожара. амбалажа, Да, многу фабрики се уништива. многу. И- Што вика ја 1 мај, Димчаребица. Не е само што викам, тегу и Циглана е порано многу работала, Исак, Слаба. Да, Многу, се- многу фирме се уништива, тегу и пекара више готово, за нигде, сами го гледате. Да. Ако дешто е Кристал, тој беше автобуска станица, па од тој го преместива доле. Ево овој слика ми упадна у очи. Овој награду на татка ми му дава све. За златен сат, за 45 години што ја имае стаж. Пошто тега стаж беше важен, а не години. Колку деца сте биле? Две. Ти и брат? Да, па еве кажати, имаше го слика, јас само и брат ми. Ми 2 деца смо били. Не, ово е мој. Добро, ќе го покажемо. Сакам да подискутираме за оној период кад си кажа дека се многу млада, оддава на 17 години. Да, па 17 имаше, у децембар ги напуни И почиете да 18. живите овамо Куде свекрво ми, куде свекра ми. свекрвото, да. 9 години смо там седеле и оттам сам ишла на работу, од тамо до Киро Фетак пешки смо све ишле. Да, па не е било далеко, реално. Не, пошто фаќа смо низ диво населје, Нисо скратуемо, качки, да, така да га скратимо пут. А иначе ми онакој да одиш по главна улицу, тој ти е малку подалеко. Кад помечеш црто, еве сега родители со најмили, пошто ќе ги памтиш твои татко и мајка? Татко ти, еве, кажемо, бие многу успешен човек. Многу успешен и многу, никога не се карае. Куде нас су довеѓале толку, мислу, биле су двојцата фини, што куде нас не е имало ден да нема човек. Затоа што тој не е бија и пазар и уред, здравствени дом. И они су ишле по пазар, а тој су продавале од, како ти ја кажа, карамбол, па карши, тамо имаше чешма, тие аджие бева, а карши нима тој носе продава сва дрва на магариња, на коњи, кој што има. И тамо су и дрва продавале, а тој беше отворен отпад. Добро. Отпад бева го отвориле, али почнава многу од тие пацови. Да идев по куќе и
преселива га, валјда мал, па га однесева горе на железничку станицу, па после га спуштива доле куде овој кажи га сетком цк што е, у тој тамо беше, и после га затворише со све. Покажемо слику од вашега супруга. Чекај го, ова е, веројатно, ова е слика. Чек има смо, тој голема беше што славе смо, Ево го, да. Тој славимо 50 години брак. Среќен јубилеј, убав јубилеј. Да. А сега славимо 55 години брак. Он е работеа у Шамницеви, Да. цел живот е бие таму. Да, цел живот е у Шамницеви. Контролор. Контролор од 70, он се прима 70 годину, па га викава у војску, па беше у војску, па кад се врати од војску, 72 годину он почна тамо да се работи. После 73 Али пак син се роди. ти кажа, имале сте тежок период у живот. Тежак. Ти си 9 години била без работу. Да. Фактички на Тежак негово живот, плато што сте били. викамо, еве с едну плату го, негову плату што он так зимаше големе пари у Шамницеви. Да. 500 марки су биле. И с тие пари ми смо направиле куќу на станица. Гледам го куде е слика, нема. На железничку станицу тамо си направимо куќу с мислу наше плате. Пошто свекар ми не е могаја, он е бија свекар, свекрва и баба на свекра ми мајка. Тој су биле два девари и муж ми 3 и 4 зелве. Не бева одадени, само та едната беше одадена, имаше девојченци. Да. Седеше под кирiju, после го донесева туја, нема смисла да седи жена под кирiju. Муж се викаше Павле, он седеа, мајка му е куде крсте ми сирко сакта и кафети што е, у тој сокаче, тој су седеле. Тој е била зелва ми одадена. Ево, ова е слика. Овој му е баба, една зелва, и ја, друга зелва, и свекар и свекрва, с мои 2 дечиња. Она имала, не ни знае каде 90 и нешто години, не су ни знале колку години има. Она е родена за време турско. Баш супруг е бие и едриличар. Да. Возие дрилицу. Во тој време било препознатлив клуб Аероклуб Доне Божина. Да. Да, тамо е мислу работае. Не работае, учија. Тега овој матурант е, он каде бие. У тој време се ишло на игранке Да. и Они су где ишли. се запознале вие, ако не е тајна? Па ја ви кажа куде се запознамо. С овој зелву учесмо. Нин клас расторишега, затоа што многу бева деца понављале и тегу тај најстара зелва, тега Павле, тегу тај с њума што се учесмо заедно. Она дојдеше куде мене, ја идеше куде њума и тега се запозна с мужа ми. А тега носеше кецелке, носесме у школу, беле крагње, бели рукави, тој на рукави бело и на џепови бело. Да.
ова слика? Тој муж ми, ја и тај најстара Зилва с девојченце. Тој го е керка. А ова е слика, копав бунар на железничку станицу, татко ми, свекар ми и муж ми. Да пише Тега свекар ми. 74 година. Да, еве га свекар ми, тега татко ми, тега муж ми. Он се доле копа, овие га на чекрк вадив. Мислу свекар ми и татко ми се го вадиле. Ако да ни кажеш некои моменти од Крифета кои не можеш ги забравиш, кои се ти били од драги сеќања? Моменти су биле многу фини. Ако не можемо, саберемо се на доручак и некој слави славу и си се частимо. Мислу, тај група на луѓи што си се познавамо. Пошто ја работеше на пресу, па после од пресу ме ставише на накројавање и после ме качише горе куде инвалиди, тој посебан погон, отворише го за инвалиди, трикотажа беше башка, после го споива у стару фабрику за старото избору, прво кошулјара, па таму у Г беше трикотажа. Дали се како фамилија ви славиле кушти славу имале? Да. Кој е? Митровдан. Тоа е 8 новембар. Да. Татко ми е, од татка му го е земаја славу, вика тате не можу да иду, ако не славу, вика ја не можу да иду по славе. Да. И за тој татко му, дедо ми те и Стојан, даде му го славу на татка ми си славеше. А ово е на татко ми, мајка ми, кад су се зимала. Тоа е било традиција, Да, пуна куќа гости. пуна. 3 дена смо славиле. Да, 3 дена. Тој мајка ми, татко ми, тега какав е татко ми бие многу слаб. да. Али после почна да се поправља. Сега, ово е моментот кога сте ви венчале, венчањето е било, уште сега тоа е матично. У ноември. Ми се венчамо 29, мислу брака га склопимо. 27 новембар, Да. 70 година. Да. Тој су кум, тој е кум, ово е стареко. Кум кој ви сте рекол? А стареко ни Тозо се вика, седи на тоде думбу туја, има сина Миле и керку Силвана. Жена му, он е, не може да ми текне, Тозо и Смиљана. А кум? А кум е Крсто, се вика, од Шопско рударе. Добро. И он е кажаја, вика, кумашине, најболje кум иде само кад ќе крсти и кад ќе венча. И дење после вика нема, затоа што вика квари се односи. Порано е тако е било. Кум вика може да дојде само на кршчевку и на венчавку. Да. А нема како сега те роѓендан и те оно, овој ми е куќа на станито била, што го правимо с мужа ми. Еве го, ова е куќа. Да. Сега е продадена, пошто деца се избегава, не живи в туја, Да. син у Белгија, керка у Австрија. С мене е само те унучето. Сега е на 3 годину на електрофакултет. Браво. Пошто Да си он заврши кад беше факултет. треќу, мислу кад га заврши средњу школу, он е бие првак на Македонија, земаја има диплому и има медаљу. Да. Вика од Еве. 100 поена, само вика он е, сви 100 поена ги он погодија. Никој вика друг. Браво. Еве га, Војник, муж ми. војник. Куде е служија војска? Он прво у Сомбор, па од Сомбор га пребацивал у Он е Титоград. плавац бие, веројатно. Да, плавац, на аеродром. И он доаѓа, па после ја иде куде njega, у Црногору, авионски. Девер ми ме качи, однесе на аеродром и ме качи, со авион сам била у Титоград. Сега, мислу, так беше Титоград. Сега вика Подгорица, мислу. Еве, ја не сам прашаја одамна госта, вас ќе ве прашам. Чусте го рекламу за Златибор. А Дали била сте сам. некад ишле на Златибор? Охо, за 8 март не Сарево, не Златибор. За 8 март смо биле низ целу Југославија. Да. Па смо били и на Гердап. Златибор е Знам. уште убаво место. Многу убаво место. Знам, била сам таму и затоа ми е познато. Еве, ово е традиција некоја порано да се... Крои Лојзе. Да. Тој су свекар и свекрва. Над нас имало е Лојзе и они су ишле да си работи за паре, не е њино Лојзе, него за паре, да, што вика да може да обстане деца да ги школуе.
Сега да ни кажеш, што си сакала со овој слику да покажеш? Љубов према мужа, ти Све. си сликана у Војничко. Војничко на Јана. Да. Па он дојде на посету и со зелвом, еве га, тега и он у војничко туја. Добро. И ја се облече, викам, ај да видим, оно големо ми ја, али ја ga намакна капуста витак, такој. Идеше, те му го капа. Панталоне не сам зимала, само палто и каиши тој капустави. Тега се е служила војска, мисло дека било година. 17 месец, он njega ga fati, Skoro godinu i po, 18 месеца je служија војско. И што вика команаци, ти си га чекала. Чекала sam ga. Да. Dokle on tamo bio u vojsku, ja sam doma plela. Na mašinu, kude majku mi, tatka mi tamo pletеше. После он kad стварно ова е убава слика. Овој kad se земасма. Млади Нешто, у овие данашни услови, да се обстане 50 години брак е стварно 55. успех, 55, пардон. 55 godine. Сега су другачи размислувања Да. на млади, ако Да. не ги се свиѓа, не увек, Pa еве ги, после odmah se кратко време растурав. разведев, да. Odmah se rasturав. Mi što vikamo sa njega, sve muke i problemi ги пројдесмо заеднички. Да, тоа е одлика На љубов, на на поштовање. љубов и на поштовање. Мада денеска Многу смо се сакали Светлана како деца. увек паре се гледа на прво место. Никад не сам гледала ја паре. Ја не сам никад била по паре, пошто еве не могава ни свадбу да ни направив. Мисли се онако сликамо у Невестинско ме имаше на слике, али тој па сам задоволна од све. Да, сакам да кажам дека сега се брак Еве. повише гледа низ призму на паре. Не. Ако е за тоа ми смо били само две деца, ја и брат ми. Еве го е ваша ова слика. Да, со свекра и со свекрв. Овој документ е интересантен, кога се ваш супруг запослувае, Да, како е било запослување, значи мора да донесеш некој уверение дека Да. колку стана у фамилију, да. дали е служија војско, све се е гледало. Не, он беше у војско, а мене ми трежива вој све, дека е он у војску бие. Значи, овој се запослуи Шамница и мора документи вие да Да, покажеш. мора. Колку души се у куќу и само свекар ми е работаја. И издржуваја 2 студента. Веќе ти девер ми војно лице што е, njega држава га е финансирала, пошто он е бие за 1 годину, 2 години е даваја. Многу одличен овој студент, ученик. Ево е интересантно. С едну плату да издржава студенти Да. и да рани фамилија. Колку е Да. пара имала вредност? Да, ама они су работале ванредно. Свекрва ми е што вика ишла по задругу. Порано су ишли у задругу, за да може да спечали некој динар. Да. Тие деца све су требале да се, што вика, ишколуе, и тега и девер ми се ишколува, и те другиот девер, само најстарата зелва не. Овие двете зелве и дева, та една заврши трговачку пеко е работала Добринка се вика. Да. И еве ово исто, дека е интересантно. Да, Известие, разрезаниот данок може да се плати со бонови. да. Што е Тек било с овој? бонови. Па плаќале су с бонови, тек су порно и бонови давале и за храну. Да. И за храну, еве да купиш ти лимонаду, било што, треба ти бон. Дали сте биле кој njega на пост? Беше. Тега не е имало с Нели ви с кажа? автобус? Не. Авионски сам била коде njega. Пошто он е 70 у септембар отиде, у децембар. 70 година у децембар, 71 та 72 е дошија од војско. Бема у Београд, имаше у Београд на Жарково. Жарково, да. Да, тамо сам била, пошто имам од татка ми браќа, од Чичу у Жарково. Жарково е чувена населба, Да. позната. А отидемо после тој с керко ми у Жарково. Тој е тотално сменено. Има Жарково 1, Жарково 2, Жарково 3, Жарково 4. Да. Тој су све бабе и дедовци. 98 годину, од 99 беше бомбардирање. Еве сме овој куде славимо с мужа и Ова е убава слика. Куде го прославиште 50 години? у овој Рим Парис. Париж, да.
рецепт за дугачок брак, што е според вас? Па мора еден да попушта. Еден ако е љут, друг мора да попушти. Да. Ако не се попушта, ако се удри контра, брак нема да постои. Еве ги ваши дечиња. Синче и керка. Кој се вика они? Син е Горан, а керка е Оливер. Овој ми е слика упадна овој со овој моторче. Да. Тој е исто тамо на овој куде што седе смо. Тоа е Думбо. Не, Драгојло Диндич. Да. Драгојло Диндич. Број 13 Во беше. тој време ретко се било да си има мотор. Да. Не сваки има Па не. и па и кола, може да кажем. А кола југо после тога купува смо. Тој е керка ми и овај куќа на станицу е, на железничко, што смо го правиле. А можеш ли да го фатиш овој диплома или не можеш, адете? А ово е најмала злва што е работела у Пеко. Работеше у 1 мај, па после... Знам го, на секцијето на 3 македонско. Да, да. Тој е најмала сестра на мужа. Овој ви е куќа дека. Да, сега на Керкут, мисло таа е куќа на Керкут. На Убав дел бе, тој нема галама. Не, тишина, само гробиште се гледава до згора и понекад сега на Малише ги имаше тај музика, многу се слуша, пошто од куќу право се гледаше нагоре. Ова е баш злва интересантна личност, беше оно Пеко, такој продавачка. Да. Со смуштерија, приступачна. Да, да. Тај другата малко работа, куде овога горе што работеше, куде пазарчете и Тишлер. Каде бија воз, да. Желеничко. Сини керкат. Да. Само они бевам, али сликамо. Вика, мамо, можемо ли да се возимо? Па викам, дајте прашамо. Па прашамо ги тие железничари и они вика, ај. Имаше тај што вршише маневре. Да, маневрето, кратко тој. Да. Па кратко прави кругови и се враќа. Ево го е баш слика. Тој од свадбу бемо куде е Трву и Девера. Тој у војску. Тамо кад беше коди njega. Сега Танка, кој ти испунета со унука, викаш, заедно? Заедно смо испунети, док беше мал. Многу ме слушаше и беше добар ученик. Еве кажати, бидна и првак на Македонија по електро. Секеве га 3 годину е на електрофакултет. Он е пошија порано, 1 годину, затоа што он е роден у јануар. 23 јануар 2005. Ево ова слика, која што мајка ви, стара жена. Да, пуни воду, куде џамијуто е, беше, унесла воду. Да, беше 2001 годину рат. Да, што вика, ем жедни, ем понижени. Тоа е мајка. Тој било и не поновило се. Да. Еве ова е. Тој с брата ми. Ова е стварно убава слика. С брата ми у ношњу. Тој ношњу го имаше мајка ми и ми го даде и се сликам. Да. Он е учије у Којнаре горе, брат ми. Машински, тие земјоделски, за земјоделски машини. Ова е слика од брата ми од свадба. Тегу Снашка, брат до њума, керка, син, ја и муж. А овој беше на тетко ми Девер ги беше. Овој се ти најголемо богатство за вас. Да, најголемо. Ово е унук и веќе имаш параунук. Унука, ово е параунук 5 години, а она е 1 годинку унука. Давид и Лара се вика. Колку имаш унуци, колку параунуци? 3 унука и 2 параунуци. Браво. Они су двојица, 2 брата. Овдека? Тој е унук слави матур. У мај месец, ја не беше туја, бемо с жене на одмор. Пошто у мај е ефтино и ми се отидемо, он викна ги туј татко му, тега татко му, унук ми, чичо му, стрина му и овие су 2 сестре од чичо му, а овој дечко и овај кумашинци. Он ги е кум на нима и за матуру ги викаја, он е славија у дома.
Ресторан дома. Ресторан дома, да, познат. Ја доби награду, беше на екскурзiju за 8. март. Добро. Тој за 8. март бемо со стајни исто Слободанка се вика, комшика горе, куде све крво ми се седела, а и Кукиров така работала. Ево, ово е, кај се веројатно куќу, Темели. темели. Да. Темели на куќото се куде што е. Еве ги и унуците с мужа ми. Заедно су тамо биле. Don't wait for tomorrow. Live for today. Keep chasing the sunshine and go out and play. Listen, I wanna be there with you no matter where you go. Life is a table for two, and we're starting the show. Well, I'm gonna spread my wings and fly so high up above the clouds. You know that time doesn't wait for your dreams. We're living right here and now. Don't wait for tomorrow. Live for today. Keep chasing the sunshine and go out and play. Are you ready for it? Better take your shot. It's gonna do the things that you wanna do, yeah. 'Cause this time is the right time, baby. You're the star and this is all about you. Don't wait for tomorrow. Live for today. Keep on chasing the sunshine and go out and play. You know, don't wait for tomorrow. Live for today. Just keep on chasing the sunshine and go out and play, yeah. Don't wait for tomorrow. Live for today. Keep chasing the sunshine and go out and play. Ево го таа слика. А ово Дедо се смо... највише радуе на унуци, нормално. О, па како сви свак. се радуе. Туго за njega што смо правиле, за тога постара го унука. Ја викам, дај ми ga мене. Он вика, дај ми ga на мене. Да. А бе, пие кафе, викам, ќе го попариш дете. Не. Он малечко не разбира, трас. Ваш супруг што има улогу Шамница и контролор, на што е вие? На малу пругу. На малу пругу, да. А овој смо на викендицу свите син, снашка, муж и унучиња. Да. Мислу, тек не беше викендица, само тако под дуњу, а сталче ставе смо и седе смо. Тие, овој е најстар, овој е посредњен. Данчо и Кристијан се вика. Данчо е роден 98, а
а Кристијан е роден 2000-ту, а Дејвид е роден 2005-ту. Да. С вашиот супруга сега како ви поминува ден? Ви кажасте дека се со унука. Јас со унука плаќам сметке, обавезе, знаеш, женски обавезе, иди набави храну, а мој муж не му се седи туја, па си седи на викенди. Иде, имамо тамо лојзе, ниву, воќњак, само овој годину запали се. Мислам, воќњак ли изгоре Дали ти и е еден жал ред. што е, например, Кире Петак, кој што си провела многу младост, многу овој године, тако да се експресно уништи таа фабрика? Криво ми е. И за фабрику ми е криво, и за Кристал ми е криво. Толку убава зграда беше, и веселје правесва, и свадба, и све. Мога сва бар да ga направив, да биде бар дом за старци. Имаше место. За пензионери, мислу, за стари луѓе, за пензионери. Ама, други си владав, тој не знам. Зборив еден пост градоначелника, викам, добро, зашто не ga бар срушите или поправите? Не смо више газде, ми вика, има си некој газа, и тој се газа појави и не дава Да, ништо. тоа е приватна своина. Да, приватност и више ми у приватност не можемо да се мешамо. Еве да при крај да покажеме што некој слику кој имате од овие. Ова е со скола интересантна. Да. Тоа е свекар ми. Југо ли е 45? Југо. Да. Југо Реков. 45 и свекар ми. Па подигнамо кредит. Све што смо работале, све на кредит. Да. Али многу се биле повојни услови за кредит, исплаќаш ga. Да. Многу И е што било- прв пат унесеш малко марке, так бева, и после си на тие марке подигнеш кредит и камата 5% е било. Али сек да не збориме, сек е многу камата голема. И колку години имаште? Сега ќе напуну 73 73. у децембар. И ако имате здравствени проблеми, не се давате, Не. борите се. Не. Еве, ќе ти кажу, здравствени проблеми, колено ме боли, тој е коска на коско, треба вештачко да се стави. Ја и далje си оду и скачам, сваки ден сам у град. Идеш по- пешки до град и назад. Не, с автобус иду, али мислу од продавница до продавница си оду пешки. Чекај, ово се шеширува, ево, падна Брат ми. Овој, Тој ми е брат. видиш, тој мода е било така. Уф, па и татко ми имаше ga sa šešir. Еве, Да. еве, и татко ми sa Исти šešir. Тука Го смо биле покажувам мали. го ми, да. Да. Ово така е било така. Абе, така, што вика, држе смо се, не смо се подавале. Да. И многу смо работале, што викамо, на работу норма. Норма те чека, мора норму да исполниш. Дома те чека, ајде ручак, ајде, да не ги изборимо тие домашни работи. А како девојка, куде сте иште на игранки? Нигде. Не, не се. Не. Татко ме бие строг и е, штом се сијалица пали, дома. Да. Ни на корзо не се не пуштале. Да, тако е било време. Нема, он е такав, мислу, карактер му е такав, да држи си све под контролу, да не можемо да правимо проблеми. А брат ми си правеше проблеми. Да, свак не е исти. Па добро, он е мислу, мушко е и пожилаво, ама за тој еден пат га касни, па га стави у шуп. У шупа, да. Уде дрва. Postoji mesto gde se tradicija čuva, a budućnost stvara pred našim očima. Mesto koje ide u korak sa vremenom, dok priroda ostaje netaknuta, pružajući mir i avanturu. Ovde svako može naći svoj kutak, u urbanom ritmu svakodnevice ili netaknutoj prirodi. Mesto susreta generacija, gde se stare uspomene obnavljaju, a nove stvaraju. Dobrodošli na Zlatibor. Tradicija u srcu, budućnost u svakom koraku. Светлана, ти фала ти што беше гостинка во емисијата Ништо. Куманово, посакувам ти добро здравје. А не ви кажа за отпад, за тие, тој седесва, тој што имаше рингишпил, па до njega седеше тој Бранка и Весна,
а татко ги Ванчо, директор беше негде, не се сеќам. Тој Киро Касап исто тој беше. После овој директор исто беше Бранко Кобра га викасва. Кобра, да. Туј и они седесва, ама тесно ги више неш идев на положај и све продадева и се туј све албанци. Оди што беше гостинка, па се Ништо, фала ви на вас што ме саслушавте. Прилику и се најболje. Фала Толку многу. за денеска, поздрав од ресторан Куманово, Аура Спа и се најболje.